Здраво живо, јас сум Димче. Добро дојдовте во уште едно моје видео. Овој пат отварам една не толку актуелна и популарна тема, а тоа е загадувањето. И би сакал да ви кажам на сите дека минатата година повеќе луѓе умреа во Македонија од загадување, отколку што умреа луѓе во војната во Украина, например, или во некои други војни. Значи, ние губиме повеќе луѓе од загадување, отколку што би губеле луѓе доколку би влегле во војна, например, во директна војна. Можете да замислите колкав е тој проблем што го имаме со загадувањето. Меѓутоа, ете, таа тема за загадувањето е горчлива тема, тема која што луѓето ја избегнуваме, затоа што нас не учат сега дека доколку на нешто го одбегнуваме, тоа нема да се случи, меѓутоа луѓе тоа се глупости, а работите се победуваат кога ќе се соочиме со нив, па така и со загадувањето. Доколку се соочиме со загадувањето и превземеме некои конкретни чекори, ние ќе можеме да го победиме тоа загадување, односно конечно да направиме исчекор и да почнеме да победуваме во таа војна, која што за жал сега катастрофално ја губиме. Значи, нашиот најголем непријател, загадениот воздух, не победува нас, не гази и не убива како народ. А бројките не ќе да ви кажам на деца, на бебиња, на секакви луѓе што умираат годишно затоа што и создаваат неубаво чувство, помислувајќи на сите тие души, на сите тие животи прерано згаснати, поради тоа што ние, например, не можеме да направиме ништо, не можеме да оставиме кола, не можеме да оставиме парче слободна земја да диши и не можеме да ги оставиме шумите да ни го прочистуваат воздухот. Зошто го кажав се тоа? Затоа што ова се начините за ние да произведеме чист воздух, односно да тргнеме во офанзива во оваа војна и да почнеме да го потиснуваме тој загаден воздух надвор од нашата околина, а тоа ќе го направиме највеќе со соголување на бетонските површини. Значи, колку повеќе бетонски површини, толку воздухот е позагаден, затоа што чистиот воздух највеќе доаѓа од земјата, сега го доаѓа од дрвјата, од растенијата, но највеќе доаѓа од самата почва. Самата почва има ситни пори кои што го впиваат воздухот и го испуштаат од неа. На тој начин тоа е механизам, односно машина која што работи цело време за прочистување на воздухот. Значи, земјата го зима воздухот внатре, се што има нечистоти ја задржува во земјата и го испушта назад. Значи, земјата исто така како и дрвјата диши и го прочистува воздухот. И сега ние кога ќе избетонираме се околу нас, тогаш не оставяме простор за тој чист воздух да се случи. Значи, ја покриваме земјата со бетон и го запираме протокот на воздух низ земјата, односно таа машина која што треба да работи на прочистување на воздухот, ние ја затнуваме на некој начин со бетонирање. Бетонирањето представува огромен проблем кај нас, огромен. Како што кажав, тоа ја спречува земјата да диши и еден од главните виновници за загадениот воздух. Затоа што ако видите градовите што имаат повеќе бетон се повеќе загадени. Например, Скопје е град кој што има највеќе бетон. И кој што гледате, Скопје е најзагаден град. Потоа ако видите друг град кој што има највеќе бетон, ќе видите дека тој град е најзагаден, затоа што нема проток на воздух низ земјата и земјата не може да го прочистува воздухот, односно не може да си ја обавува функцијата, една од функциите за која што е создадена од тој креатор, од тој Бог, од таа виша сила. И секако тука си и дрвјата, кои што играат голема улога во прочистување на воздухот, односно јас ги нарекувам фабриките за кислород. Значи, ние отворивме фабрики за коли, фабрики за мебел, фабрики за железо, не знам што се уште не отворивме.
ама фабрики за кислород не отворивме. Потврливме тука и тоа треба да го направиме, значи да отвориме фабрики за кислород. Јас отворив една мала фабрика за кислород на мојот имот. Ќе снимам и видео за тоа, ќе воднесам да видите таа моја фабрика за кислород. Меѓутоа, тоа е премалку. Јас имав исто така и проект наречен Вечна шума или отварање на голема фабрика за кислород, која што не ми успеа. За жал или е оставено на пауза тој проект, па здравје Боже, понатаму, не знам, може да се реактивира, може и да се отвори таа голема фабрика за кислород. Меѓутоа, секој од вас треба да има приоритет да отвара фабрики за кислород или мали погончиња. Доколку имате двор, искрчете го бетонот, отворете мал погон за чист воздух, односно за кислород, и на тој начин помогнете во таа војна што се води кај нас против загадениот воздух. Значи, секој од вас може тоа да го направи. Знам дека не се замарате, бетонот ви е оно зона на комфор, не знам ни јас зошто, бетонот е страшен материјал, а верувам дека во иднина тој материјал ќе биде забранет и прогласен како геноциден материјал, затоа што ја затнува земјата и убива многу луѓе, многу е нездрав. Меѓутоа, за сега сме во таква ситуација кога бетонот ни е Бог или светост, па се бетонираме. Ете, јас ви го кажав тоа, дека бетонот ја затнува земјата и го спречува протокот на чист воздух, па другото останува на вас, да вие превземете нешто, доколку сакате, доколку имате воја, доколку сакате да се уклучите во таа војна, односно да преминете на страната на бригадите кои што се борат за слободен воздух и за ослободување на оваа земја од тој најголем окупатор, односно загадениот воздух, кој што не убива. Значи, оставам на вас, секој со својот пат и со својот развој да најде решение. Моите предлози се тие, да создавате што може повеќе земјени површини, што може повеќе дрвја да се садат, што може помалку да се возат коли, што може помалку да се купува гардероба, затоа што сите тие работи допринесуваат за загадувањето. Меѓутоа, главен приоритет е ослободување на бетонските површини и овозможување на земјата да диши. Тоа, луѓе, се надевам ќе ме послушате за моите совети, доколку ви имате некој совет, некое решение кое што вие мислите дека ќе биде корисно, слободно пишете го во коментар, ќе дебатираме на таа тема. Ќе дебатираме и на овие горчливи теми и се надевам ќе ги избркаме и ќе ги надминеме како народ. До следното моје видео ви го посакувам секое добро, а до тогаш одете барем во природа кога имате можност и гостете се со чистиот воздух што ви го нуди природата. Поздрав и секое добро!